Добро вечер и добре дојдовте во новата епизода на Седмица. Како сте ми? Се надевам добре. Еве полека полека е завршивме втората недела од новата година. Стигнавме до средината на јануари, а некако ни се чини како кој знае колку време да помина од 31 декември. Толку многу глупости ни приреди оваа власт за само овие први две недели од 2024 година, што мислам дека сите се крстиме како ќе издржиме цела година. Додуше не цела година, туку до 8 мај, Како велат, ноќта е најтемна пред да се раздели. Е па, драги мои, ние веќе сме длабоко навлезени во ноќта. Пред нас е еден режим кој е соочен со својот неминовен пат, а таквиот е најопасен. Но ние сме издржлив народ, сме минале ни сите и решето, така што ќе издржиме уште некој месец. Ке стиснеме заби за потоа да ни олесни. А они не катераат, да видиме до кое дно може да паднат. Додуше сите знаеме дека тие дно немаат. Владата по предложи смена на двајца од тројцата директори на македонска навигација. Разрешувањата доаѓаат по упадот во кулата за контрола на летови, но и по барање на синдикатот на МНАФ да се прекине со партиски вработувања. Разрешен е извршниот директор Фахрудин Хемиди. На негово место е именуван Хекура Насани, активен долгогодишен контролор на летање во МНАФ, кој ги има потребните дозволи, но повторно се поврзува со дуј. На местото на Лјубе Стаменковски, кој пак уште пред нова година, застана зад барањата на синдикатот и си поднесе оставка, треба да дојде Милан Кораќ, исто така вработен во МНФ. Третиот директор Хасим Деари не бил разрешен од владата. А Сани всушност е втори избор на владата. Првичната информација беше дека за оваа позиција се предлага Илир Мехмети, кадар на Дуј, поранешен директор на Агенцијата за цивилна и воздушна пловидба. Но во јавността веднаш излего информации дека Мехмети не ги исполнува законските услови, иако за тоа министрите не биле запознаени. Но освен за директорите, владата на Ковачевски денеска донела одлука што се однесува и на синдикатот на МНАФ. Владата воедно го задолжи инспекторатот за труд да изврши вонреден инспекцијски надзор за работењето на синдикалните организации во рамките на акционерското друштво во државна собствено завршење на дејноста давање услуги во воздухопловна навигација МНАФ. Аде Скопје и за истото да ја информира владата, се вели во сообщенијето од владината прес служба. Од синдикатот не се загрижени за ваквата одлука, велат дека им стојат на располагање на институциите. Најавениот штрајк за утре го ставаат во мирување, додека надзорниот одбор не ги спроведе владините одлуки за новите директори. Главно се задоволни од изборот. И да се долгогодишни колеги, повеќе од 20-те години се работени активни оперативци, значи не биле некои лица кои што э, биле на список на администрација, некои секојдневни изложени во смени, работења, држелево, обуки. Денешната чина, владата покажува дека, э, хоќе гледно веќе, ми ја разбираат проблематиката со која што ние се соочуваме подолго време и самиот овој потек покажува дека се ствараат услови за понатамошно подобрување на целата состава. Контролата за летање вон контрола. Човек да не поверува. Иако на цела држава за време на празниците и гореше под нозе во врска со овој скандал, а владата нели си имаше споено денови, не и се брзаше и чекаше да мине дури и Божик, за да кога конечно дојде фамозниот вторник после празници и се одржа седницата на која требаше да се разреши целата оваа рашомонијада, ти гутнаа човекот. Замислете, свика седница, најавија разрешници и на крај го промашија. Имено во првичната верзија, владата донеса одлука Фахрудин Хамиди и Лјубе Стаменковски да бидат разрешени од директорските позиции во македонска навигација. На нивно место ги поставија Илир Мемети и Милан Корач. Но проблемот се јави кога медиумите објавија богатата, како да е наречам биографија на Мемети. Тој е познат на јавноста така, како поранешен директор на управата за цивилни и воздушна пловидба, а за време на неговото директорување се носеше со пругата на патување во Мадрид на државна сметка, а приватно патувал и во Сингапур на сметка на управата. Државниот завод за ревизија тогаш утврди дека потрошил над 8000 евра за приватни патувања. Освен тоа, ревизорите и исплати на други сомнителни фактури, непочитување на законот за јавни набавки, ненаменско трошење пари без соодветни одлуки од владата и скандалот не завршува тука. Имено Мемеди ги немал ни потребните лиценци за да може да биде директор, односно немал дозвола како контролор на летање, а треба да е води институцијата која само тоа го работи, контрола на летањето. Како беше српскиот виц? Го викале Марадона затоа што троица морале да го чуваат да не направи веља. Па така ќе беше и со Мемети. Е како кога видоа дека каква глупост направија, само некој час подоцна излегоа со сопштение во стилот «Пупу не важи, дај друго дете» и ни кажаа дека тие нич не мислеле на Мемети, туку за директор го предлагаат Хекуран Хасани. Замислете, само какви неспособни ликови седат на тие седници на владата, кога не знаат дека човекот кој треба да го назначат за директор, па воопшто не смее да биде директор. Него ни изгуглале, затоа што информациите за него не се некоја тајна. Медиумите на времето беа полни со надписи и прилози за контраверзниот Мемети. Ај службите во владата, туку министриве, никој од нив да не знае Кајде и да не ги судиме, сигурно стомаците им биле полни со сарми и руска, а може ми бифтеци и октоподи, па нели со недоварена храна не можеле бистро да размислуваат. Веројатно само чуле од дује човеко и одма кренале рак. Ова доволно ви говори колка во евлијанието на СДСМ во оваа власт. Они се таму изгледа само да полнат джебови да кркаат. Контролата не само на небото, туку и на тлото во Македонија е има очигледно дуј. Како и да е, ете сгрешили се поправиле и веројатно го направиле вестинскиот избор. Новиот предлог Хасани е преквалификуван и го исполнува главниот услов да се биде директор во Македонија. Тој му е сосед на Али Ахмети. Нема што повеќе да се проверува понатаму, нели? Изгледа Ахмети ги потроши сите внуци, па сега мора кумши да наоѓа за да ги става за директори. Или внуците се резервирани само за милионски бизниси и за шетање, пренесување петарди, а кумшиите за државни функции. Срамот. И влакно не им фали. И не само тоа, туку човекот кој се подпишува како премиер, но по се изгледа е таму само нем посматрач, Димитар Ковачевски, вели дека не знаел дали Асани му бил внук на Ахмети и веројатно уште помалку знае дека му е комшија. Но затоа, подмолно го нападна првиот синдикалет Стасевски, човекот кој е етија води оваа битка на првата линија на фронтот. Како пример на вработени со врски, не го спомна Ахмети или Дуи, туку случаен или не, Ковачевски го извои токму Тасевски, чиј татко бил вработен во македонската контрола на летање, поточно бил еден од основачите на македонската контрола, која по заминувањето на ЈНА бројала само 15 луѓе. Со таа институција треба посериозно да се позанимава не само владата, туку и Евроконтрол. Нивното финансирање е од таму. Има неколку аспекти кои треба да се анализираат. Таа фирма сметам дека е станата семејна фирма има до трето колено вработување од исто семејство. Председател на синдикат, татко му работел таму, брат му работи таму, тие функционираат како семејство. Премногу случајности има во таа организација за да некој од нив се случајни. Контролата на летање е претворена во семејна фирма, зашто таму се вработени роднини до трето колено, така што се јавуваат проблеми што се јавуваат приватно меѓу роднини, ни кажа Ковачевски. Со оватој, директно се надоврзуе а промовираше онаа глупа одбрана на сега разрешениот директор Хамиди, кој се обиде во истил да го дискредитира трајкот на контрололите на летови. А оди во прилог и на онаа глупа теза што е промовираше Дуи, но и владините Загари дека целиот овој инцидент во контролата била само едно обично недоразбирање меѓу колеги што го има нели во секоја фирма. Или пак приказната дека инцидентот бил заради нерасчистени роднински проблеми а ниту збор за тоа што дел од кандидатите за контрола за летање кои сакале да ги примат, кога им го дале тестот, рекле, а ја ова не го знам, не полагам. Затоа немојте ви се молам, зарем на вистина мислите дека ваквите лаги ќе поминат. Па и најокуравените се да самовци или интегративци не веруваат во оваа приказна. Тукајде што се заплетка, нели со назначувањето на нов директор? Гледаме се заплетка, и со самиот инцидент што го предизвика така наречената специјална единица за упади на Дуи и незиниот командант Беким Незири. Ај што не им одредија затворски притвор, не им одредија. Туку што при тоа направија уште еден поголем скандал. Имено за да ги оправдаат од луките да не им се определи тој затворски притвор на четворицата, кои не избегаа по упадот, Кривичниот суд направил своја верзија на членот 303 став по кој се гони групата предводена од функционерот на Дуи Незири. Судот во своето сообщение се го скратил членот и го извадил најбитниот дел на квалификацијата и наведената минимална со закон предвидена затворска казна. Еве во кривичниот закон, е, член 303, став 2, стои тој што ќе изврши дело со која загрозува или може да ја загрози безбедноста на аеродромот за меѓународен воздушен сообраќај со користење на уред, материја или оружје, незаконски со намера да изврши дело на насилство против лице на аеродромот за меѓународен сообраќај со кое предизвикува или може да предизвика тешка повреда или смрт или да уништи или оштети уред, објект или воздухоплов кој е во сообраќај, а е лоциран на аеродромот, или ги попречува услугите на аеродромот за меѓународен воздушен сообраќај ќе се казни со казна затвор од најмалку 5 години, вели законот. Но во сопштенијето на судот го нема токму оној делот кој гласи или ги попречува услугите на аеродромот за воздушен сообраќај и ќе се казни со затвор од најмалку 5 години, со кој всушност се опишуваат активностите на групата при упадот во МНАФ, зашто нели беа осумничени осумина. Значи не е посочено делото ги попречува услугите на аеродромот. Од, од друга страна, судот во истото сообщение па ги поврзува медицинската документација на нападнатиот контролор со состојбата на македонското небо, односно оценува дека бидејќи нема искас од нападнатиот, не може да се помине на дело за грозување на безбедноста на воздушниот сообраќај. Но покрај содржината на соопштението на судот, адвокатите, па речиси сите во Македонија во во него гледаат уште еден преседан поврзан со одлука на двајца суди за предходна постапка. Раководството на судот преку ова сообщение в дава насоки и преудицира одлука на кривичниот совет кој треба да одлучува и по жалба на јавно обвинителство. Како што знаеме, по жалбата судот демек се премисли и на осомничените сепак им одреди домашен притвор. Но и натоа станува прашањето, како судот, веќе преку соопштение без да ги соочи доказите на двете страни, одлучи дека 28-те авиони со патници и товар кои биле над Македонија, демек не биле загрозени со овој упад на Беким Незириот дуи во контролата. Само ја ги молам ти од суда да ми објаснат ако е така. Зошто тогаш за инцидентот еве се заинтересирал и НАТО? Па самата министерка за одбрана призна дека може би немало пишана реакција, но во контактите, луѓето од НАТО сакале да дознаат што се случува во Македонија. Не заради друго, туку и поради фактот што истиот ден кога делувала таа специјална единица на Незири, на Скопскиот аеродром слетали два авиони на НАТО. Кутрите пилоти. Тие мислеле дека летаат и слетуваат на аеродром на земја членка на НАТО, а тоа да ти личи како да се во Кабул во Афганистан. Можете ли да ги замислите кутрите луѓе од НАТО кои патем се задолжени за безбедноста на македонското небо? Оти нели ние немаме авиони па не ги чуваат грчките или не знам кои се не? Сигурно се прашуваат што мајка бара оваа држава да биде членка. А каква одлука па на пример од судот да очекуваме кога еве судот на груби пресуди? Според него, Незири воопшто не учествувал во физички инцидент или пресметка туку со тој колегата Премтим како се викаше, ни ту со било кој друг во МНАФ. Груби нели не кажа дека Беким нема ниту отварано врати за да внесува банди од надвор, напротив, сите што биле внатре биле вработени во МНАФ. За него настанот немал абсолютно никаква врска со Дуи, а јавноста реагирала хистерично. Да не ви се верува, седна пред цела Македонија и ни ја продава оваа приказна. Веројатно и тој како и Ковачевски безобразно ја подценуваат интелегенцијата на јавност, на македонската, но и на албанската. Ама да бидам искрен, па многу ми е олесна што во целава ситуација ни се обрати и таткото на нацијата и врховниот командант. Вршните органи и владата да влезат во процес на расчистување, значи едно е обвинителство, друго е дисциплинска постапка, трето е кадровска политика, кого се примаме таму и така натаму и така натаму. Мислам дека таму луѓето генерално таа институција е зрела за генерален ремонт. Благо кажа. Mm -hmm. Виде, тоа беше брука, ако ви кажам дека не ми се случило ден такова се случуваше таа физичка пресметка да ме побараат ключните амбасадори во Скопје и некои Тоа високи... Ти... да прашам, имаше некаква реакција од НАТО? Како немаше? Значи mm -hmm. имаше високи представници на НАТО кои прашуваа дали е безбедно небото и за авиони на НАТО, нема да заборавите во тие 20-30 прелети или приземјување имаше два авиони на НАТО. Пендаровски сеави на вистина се яви. Да, председателе, контролата за летање е зрела за ремонт. Но не само МНАФ, цела држава е зрела за ремонт. Почнувајќи од владата, министерствата, председателскиот кабинет, собранието, судството, обвинителството, па мислам дека се доместните заедници. Ова што го прават СДСМ и ДУИ, односно истите тие кои ве седнаа во таа фотелја, цели седом години си живуваат со нас. А инцидентот во контролата за летање е само капката што веројатно е прелева чашата. Сушност, ситуацијата таму е лика и прилика за начинот на кој СДС, односно Дуј, ја води целата држава. Па зарем непотизмот, ја вашлукот, партизацијата на институциите, некомпетентоста на судството и слично, се одлика само за МНАФ? Не. Исто се случува во секоја институција во државава која е под контрола на власта. И не ми е јасно, како сега од една днеш ви текна вас како председател да прогледате дека МНАФ е зрела за ремонт? Уствари ми текна зашто? па идат избори. Сега се гледаат. Па така видовте и дека на народот му прекипе да дреме по редици, во редици пред пунктот на МВР за да ги подигне овие кутриве нови северни документи. Да ми простите, но тие сцените ми личат како кога евреите ги носеле во гасни комори. И сега одеда днеш му текна на председателот дека тоа било понижување и рокот можел да се продолжи. Прво, тоа е срамно понижување на македонските граѓани и непотребно. Второ, ова го предложив на најмалку двајца министри во македонската влада. Со брза интервенција во два закони, законот за лична карта и законот за патни исправи, иако е потребни и законот за безбедност во патниот сообраќај, тоа се прави во едно попладне. Знаеме дека може да се направи во едно попладне. Не мора со европско знаменце да биде. Ке ги измениме тие два закони, ке го пролонгираме рокот на место февруари да биде септември, октомври. Предходно ке ги известиме и грците дека немаме намера да бегаме од обврските од преспанскиот договор. Рече Пендаровски во интервјуто за Ситал. Па, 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 каков патриот. Значи контролата за летање ја праќа на ремонт. Нели ќе бара на воведувањето на северните документи? А во истото интервју вети дека и Палчо ќе ни го донесе од Турција. Фали уште да каже никога Северна само Македонија и да вети враќање на името. Ах, тие пусти избори. Кој е лицемерија луѓе не видено. Како што се ближат денот на изборите, така гледаме Пендаровски целува сноја најаменува реториката. И на вистина не знам што не мислат овие луѓе. Па Пендаровски, кој се залагаше за капитулантскиот преспански договор, кој самиот кажува дека кој го чии уставни измени ги подпиша за промена на името и ги потпиша ја не измени на кривичниот законник. Самиот се фали дека учествувал во создавањето на францускиот предлог со кој се запечативме европската иднина во негативна смисла. Сега мисли дека пред избори се ова ќе му го заборавиме и ќе го прогласиме за патриот, а не мојте ви се мола. Туку за да не остане покус, еве на оваа тема одма му се залепи Ковачевски. Ке мораме да ја прашуваме Грција па евентуално да го пролонгираме последниот рок за менувањето на личните документи со новото име на државата. Премиерот Димитар Ковачевски вели дека тој и неговата влада не можеле ништо во оваа ситуација. Вака му одговори на пораката на македонскиот председател Стево Пендаровски дека потребно било да се променат само два закони со цел на 12. февруари, крајниот рок да биде септември или октомври. Таа обврска е наведена во закон. Така да не можете да кажете дека владата нешто направила, бидејќи сепак се работи за законски решенија за уставни измени кои што се правени во собранието, па и еве претседателот Пендаровски што има предлог а, да видиме дали можат да бидат направени тие законски измени, бидејќи да направите законски измени без согласност на сите кои што се подпишани, а се работи за меѓународни документи, не би било така едноставно и прашање е колку би било примерливо, но еве сега сепак ќе пробуваме се. Какафонијата меѓу шефот на државата и премиерот дополнително ги збунува граѓаните кои од џеп платјат за промена на документите, иако им важно што години во иднина, доколку е можно да дојде до пролонгирање на крајниот рок, Ковачевски вели дека нема ништо против, Секаке се консултирал со министрите кои разговарале со Пендаровски, а го и претставувал да разговарал со својата грчка колешка, ваквото префрлање на топката бирократ а повторно не го решава проблемот, а нервозата заради неизвестност расте. А значи можело кога се сака? Каков безобразлук? Зарем требаше да дојде нож до коска па да се размислува за одложување на рокот? Што, в минатата година, Певе дури и во октомври или во ноември не знае дека нема да може да се стигне да се издадат сите северни документи, како што објавувавме ние медиумите? Многу добро знае, само им беше гајле. Сега се сетија од една едноставна причина. Изборите. Ама и за тоа гледаме немаат кичма, па ке бараат дозвола од грците. Замислете, да Ковачевски чека Пендаровски да се слушнал со грчката председателка, таа да им каже може, па они да почнат со промена на законот. Е, дозволот од грците бараат собствениот народ да не се гмечи во турканици како да е стока. Ма каква црна дозвола? Што, деме грците се, се е од нивна страна, па сега, не дај Боже, ако ние закасниме, одма ке не караат а бедна табла немаат сменето во Грција. Пет години од како стапи на сила договорот уште ни цела Грција има табли на кои стои Скопија, а не Норф Македонија. Еден документ немаат сменето. А ние, ние брзаме сами да се избришеме. Која сервилност? И не е само тоа. Певи сами самиот преспански договор во кој се крстат, ако памтите, имаше така наречени технички и политички обврски. Памтите што ни изборува кога го подпишува дека во однос на документите рокот од 5 години се однесува на оние исправи кои се користат и во меѓународна употреба, значи пасошите, додека за личните карти и другите документи промената требаше да се одвива паралелно со отварањето на секое поединечно поглавје во преговорите со ЕУ. А сите знаеме колку поглавја отворивме. Па што мајка барате целиот народ да вади нови лични карти и возачки? изговорот што го кажувате дека пајте со лични карти се патува во Србија или Албанија или дека нашата возачка дозвола е меѓународно призната и со неа може да се патува надвор, исто така не држи. И да е така, тогаш тие што ептен мораат да патуат, нека вадат нови документи. Но тие што немаат, намера наскоро да излезат од Македонија, може да ги задржат старите дека не истечат. Така ќе се избегнат оние турканици, оние сцени, што реков, кои личат како да не носат во гасни комори. Ама не, Наши ве рекот брзаат се да избришат, па направија законски измени со кои сами се закопаа. И сега замислете, они ке не ваделе. Затоа, ве молам, доста ни продавате демагогија сега предизборно. Де ме грижави е за нас. Да ви беше грижа, одам на сами ке си отидевте. А каде по-бого ке одевте, кога и тие што ве поддржува едно време, не сакаат очи да ви видат. Европскиот пат на Македонија е загрозен од корупцијата и политичкото влијание во судството. Ваква жестока порака му испратил холандскиот амбасадор Дирк Коп на тетатет средба на лидерот на Дуј Али Ахмети. Ова стои на официјалната фейсбук страница на холандската амбасада во Македонија. Без многу детали од разговорот меѓу Ахмети и Коп, кратко и јасно стои дека Холандија нема да толерира притисоци врз Врховниот суд. Амбасадорот Дирк Јан Коп се сретна со лидерот на Дуи Али Ахмети да му принесе порака дека по две години постојан пат на владењето на правото. Посветеноста на Северна Македонија на членството во Европската Унија е во ризик ширум политичкиот спектар. Исто така не политичко влијание врз позицијата на председател на Врховен суд, што е судско прашање, е неприфатливо и ќе предизвика силна реакција од Холандија. Вакво трескање од земја на немам видено. Деко практично го закопа само прогласениот Европски фронт и директно е торпезира, торпедираше кампањата на Ковачевски Ахмети со која ни продава дека Европската иднина била само сонив. Која црна Европска иднина, каков црн Европски фронт? Па луѓе, холандскиот амбасадор, директно, без ракавици, веќе ни најавува ново вето, кое сега би го добиле поради тоа што Ковачевски Ахмети ја удавија земјава во криминал и корупција. И немојте да се залажувате. Холандија е сериозна за вакви работи и нема да ја биде прв пат да стопира нечи пат кон Европа поради корупцијата. Ако памтите истата земја, мислам на два пати ја блокираше Албанија од истите причини, па дури и стави вето за една земја членка Бугарија, кога не и дозволи да се приклучи во Шенген зоната поради корупција. И сега истата порака ни ја испраќаат нам. И која е реакцијата на нашите власти за Ковачевски, ставот бил во ред, ама бара да му кажале со име и со презиме кој вршил влијание. Да не би се верува која дрскос. Изгледа него слушна оној делот од да изјавата на амбасадорот каде вели во последниве две години има на задување. Онака случајно, да видиме кој беше премиер последниве две години, да не е Ковачевски, директно човек откажува за во време на чие владење на задувањето. Друга работа. Уште тоа фали. Холанѓани да не кажуваат имени и презимена на луѓе кои газат во правосудството. Малку ни американската црна листа, па сега сакаме и холангјани да прават листи. Како ние да не знаеме каде лежи зајакот. И не случајно дека подбра оваа порака да ја испрати за време на средба со Ахмети. Мислам дека го погоди вистинскиот човек. Зато што сите знаеме дека Ковачевски не спеја ни збор да зуцне, па мораш амбасадора да оди кај човекот кој владе е со Македонија. Ајде што Ковачевски бара и и презимиња туку го слушнавте Османи. Според него, холангјанецот отишол кај Ахмети не да го критикува туку да бара помош од дуи за реформи во правосудството, зато што интегративците биле тие што нонстоп зборувале за правда. Каже и остана жив. Ова изгледа како некој виц да е. Дуи се борела за правда. Каква правда? Она е кога внукот на Ахмети, милионерот е фатен со еден тон петарди, влакно не му фали од глава? Или еве кога председателот на Чаирскиот огран прави упад и го загрозува македонското небо, па нема маш кој ќе се дрзне да го стави во притвор? И ово се примери од само една недела. Да не се навраќам на сите скандали од упадите во судски совет, Бехтал, Јенка, Лотарија и слично. Па каква правда нема, ваква правда нема ни талибанец и сега ЕУ барала помош од нив за спас од корупцијата. На не знам што повеќе да кажам. Да, ќе поминат овие нивни лаги до 8 мај. Потоа мислам дека адвокатите низ Македонија ќе тријат раце. Ке има толку многу осомничени што нема да може да постигнат да ги бранат пред суд. Реков на почетокот, до избори му 5 пет месеци, а до тогаш ова лудило само ќе се влоши. Но на 9 мај искрено се надавам дека конечно ќе огрее сонцето. И тука мислам дека е веќе време да одмориме со еден блок реклами. Останете така, се враќаме веднаш. Добре дојдовте назад. Еве сме при крај на оваа епизода на седмица. Како и секогаш нели не останува некоја минута да прокоментираме ми тема од минатата недела. Е сега, за неделава за што станува збор. После шокот со малата Вања, ни требаше уште лоша приказна какова ова со таткото кој го претапал до смрт своето двегодишно дете. Дури мислам дека оваа приказна е пострашна и поморбидна од свирепата екзекуција на малата Вања. Како и секогаш изова да, да знаме, дури еден месец од кога се случи крвавиот настан. Монструмот го нападнал своето чедо уште на 18 декември, пошто итно било пренесено во болница каде докторите констатирале скршена коска на череп, крварење во мозок и скршеници на две ребра. Да биде трагедијата уште пострашна, мајката на детенцето на почетокот го криела нападот и на докторите им дала друга верзија за повредите. По 20 дена борба за живот детенцето умира во болница. Дури тогаш, односно пред два дена, полицијата го апси таткот. Цел месец монструмот слободно се шетал по улица. И не станува збор за било кој туку за криминалец кој веројатно и во минатото бил насилен. Според полицијата, че да убиецот од 2011 до 2023 имал дури 50 кривични пријави за кражба и тешка кражба. Два пати бил и осуден на затворска казна. И сега овој човек слободно си шета по улици и требаше да убие дете за да заврши за дрешетки. Поголемо потврлување на системот не постои. Реков ова е слично ако не и уште пострашно од убиството на Вања. И таму со години на палчо му се прогледуваше низ прсти, слично како и на овој вториот монструм. Така што кога зборуваме дека го имаме допрено дното во однос на реформите во правосудството и слично, не треба да мислиме само на големите афери на политичарите. Туку треба да сватиме дека потврлувањата одад во вертикала. Од малите кражби, па се до милионските криминали. Затоа што да имавме систем како што треба, ако полицијата си ја вршеше работата и судиите просудуваа, немаше да ни се случуваат вакви морбидни настани да беше палчо во затвор на време, да беше зад решетки овој чед да убиет, сигурно Вања и двегодишното дете ќе беа уште живи. Зато кога зборуваме за реформи, кога некој амбасадор не треска од земја, треба да разбереме дека Теос се однесува на сите. Не за сега сите на секое ниво, не само милионскиот државен криминал. А може би за овој случај му ете може треба да побараме помош од и како што вели Османи. Нели они се единствени во оваа држава кои зборуваат за правта. И тука веќе ја завршувам оваа епизода на седмица. Се надевам дека го задржа вашето внимание. Со Господ напред, се гледаме за една недела на исто место, во исто време. Имајте пријатна вечер.